Офицерскиот дом во Битола ќе прерасне во куќа на културата. Во неа ќе се наоѓа нова тематична служба за регистрација на брачните парови, како и сала во која ќе се одржуваат концерти, изложби, промоции и презентации, најави денеска градоначалникот на општина Битола Владимир Талески. Талески потврди дека почнала постапката за изменетата одлука за продажба на офицерскиот дом во Битола и овој објект во иднина ќе биде во сопственост на општина Битола. Нашиот план е да направиме една убава венчална сала, која што е потребна на општина Битола, бидејќи таква факт е дека немаме. Тоа го правиме во просториите на општината. Сигурен сум дека ќе изнајдеме начин тоа да го направиме многу поубаво и се разбира она што од секогаш офицерски дом бил. И преубавата сала со класичниот лустер, која што и понатаму ќе се користи за концерти, театарски представи, промоции, разни изложби, презентации и така натаму, се она што практично ќе ги собира луѓето околу културата. Еден вид како куќа на културата, која што се разбира дека тука може да има и своја арт кафе, луѓе млади кои што ќе предлагаат, се разбира, знаете дека го имаме Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки, едно катче за Манаки, едно катче за Илинденски денови, едно катче за Битфест и така натаму. Се тоа што всушност ја краси Битола, сакаме да го концентрираме во едно место, всушност можеби најинтересното место кое што е фокус на сите културни случувања во општина Битола. Општина Битола веќе има изработено проект и ќе преземе процедури за избор на изведувач. Почетната инвестиција ќе изнесува околу 2 милиони евра, а реконструкцијата ќе започне на крајот на оваа и почетокот на идната година. Уште еднаш покажавме дека сепак пред се и најмногу, најважни се граѓаните. Јас со задоволство ја прифаќам одлуката, сакам да се заблагодарам на претседателот на ВМРО ДПМН, кој што веднаш имаше политички сенс и воја сите нас да не контактира, заеднички да најдеме подобро решение од претходното. Мислам дека ова одлука е на задоволство на сите наши битолчани и убеден сум дека уште 2016 ќе направиме целата постапка. Сакам да ви информирам дека имаме проекти, најдовме проекти и од Министерството за култура и дополнителни проекти, со кои што она што од секогаш било гордост на Битола, значи една од најубавите згради во регионот, можеби и на Балканот, ќе биде повторно реконструирана и ќе биде ставена во функција во интерес на нашите граѓани, на нашите битолчани. Офицерскиот дом во последно време беше актуелен откако на 28 јануари излезе веста дека државата го продава овој објект. Битолчани цврсто застанаа за оваа одлука и рекоа не на одлуката за продажба на културно-историскиот споменик кој е идентитетот на градот и на битолчани.